Тоа беше едно од ветувањата и размислите дека е еден добар гест. Сметавме дека со тоа ќе помогнеме на некој начин на родителите да ги ослободиме од еден дополнителен финансиски трошок. Сметавме дека е корисно дечињата да имаат убави униформи. Мислам дека тоа ја поттикнува работната атмосфера, ја зголемува концентрацијата на децата кон работните задачи кои што им се зададени. Ги видовме денеска, навистина мене ми се допаднаа како изгледаат, тие се задоволни, се надевам дека и родителите се задоволни. И како и досега, и понатаму сметаме дека сите наши ветувања кои што ги дадовме во корист на подобриот живот или поквалитетниот живот на нашите сограѓани, посебно на овие генерации парвачиња кои што се иднина на нашата општина, сметаме дека сите ветувања треба да ги исполниме, еве, се движиме во тој правец. Ги надминавме оние тешкотии околу тие јавни набавки, тоа е еден опсежен, нели, сепак тендерска една постапка која максимално транспарентно ја спроведовме. Околу 639 дечиња добија нови униформи, модерни, убави, функционални. Јас мислам, лично сум многу задоволен, останува тој проект да го продолжиме и во наредната година и размислуваме и за некои други слични вакви проекти кои што мислам дека ќе помогнат и на родителите, ќе помогнат и на децата.